Матурантите кои во јунската сесија не ја положиле државната матура или не во целост, полагаат од денеска до 18 август. Денеска се полагаше задолжителниот предмет мајчин јазик и литература. Како што соопшти Државниот испитен центар, во августовскиот испитен рок пријавени се 1802 ученици. Утре ќе се полага математика, в среда странски јазик, а в четврток ќе закажано полагањето по предметите физика, хемија, биологија, бизнис, историја, филозофија и естетика. Тоа е последниот ден кога се полагаат незадолжителните предмети. Сите полагања се реализираат на 11 различни локации во државава. Прилепските матуранти полагаат во Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко. Испитите по сите предмети стартуваат во 10 часот секој ден. Испитниот материјал, истиот ден кога се реализира испитот, се носи во училиштето и потоа се враќа во Државниот испитен центар.